Тоа беше јавно објавено, ние не можеме до денеска да знаеме дали е тоа против мене или против некој друг висок функционер. За случајот подкуп, како го коментирате тоа, нели, дека обвинителството за организиран криминал веќе ви поднесе една кривична пријава, се води кривична постапка против вас, ова е втор случај. Коментарите се јавно познати и тоа многу често преку коментари на анализи и заклучоци на одредени медиуми, новинари, некој од еден аспект, некој од друг аспект. Еве мојот коментар кој е. Секогаш кога специјалното јавно обвинителство ќе отвори некоја предистражна, истражна постапка или обвинителен акт, Зоран Заев е таргетот на државното јавно обвинителство. Оваа моја Македонија во последните години пред се од 2008 година наваму сите инструменти и механизми ги има употребено против мене. Но истовремено, сакајќи да направи одредено злосторство веројатно, ја исправи правдата толку транспарентно пред јавноста да ја вгради толку убаво надежта за враќањето на правната држава во Република Македонија. Јас сум радосен што сум еден од чинителите кои што дават сериозен придонес во враќањето на правната држава во Македонија. Исправен сум секогаш пред институциите. Знаете дека доцнев и на преговори во пржина заради овие судски постапки, истражни постапки, предистражни постапки. Еве завршуваат една по една и со пресуди каде што сите сомневања се отфрлаат. Јас сум убеден дека се што во мојот живот сум работел е согласно закон, а поради веројатниот реваншизам од страна на власта, која што е загрозена од досегашната опозиција, која што ќе биде власт во наредниот период кој што доаѓа, го предизвика целото општество пред се правниот систем да го доведеме во функција на негово враќање во нормална држава, во која што значи и враќање на правната држава како основен постулат на уставниот темел на Република Македонија. Вие поднесовте кривична пријава за истиот случај подкуп, до каде е постапката? Постапката немаме информации дали продолжува, во каква фаза е, дали е во предистражна постапка, дали се отворило истрага или слично. Очекуваме да добиеме информации. Знаете дека поминаа можеби, ако не и година дена од поднесувањето на нашата постапка, нема ништо отворено во делот на тој предмет и ниту сум известен како подносител на пријавата заради злоупотреба на службени функции на одредени овластени лица. Заев, за реклами и пропаганда се пријавени далеку помалку пари од она што е реално потрошено. Со оглед на тоа дека сите телевизии имаат иста цена по секунда која се смеат да емитуваат, дали зошто пријавите помала сума на пари и сметате ли дека свесни се дека ова е еден вид на коментарите кои што излегува во јавноста е за првиот дел од извештајот. Знаете дека политичките партии треба да поднесат дводелни извештаи. Конечниот извештај е прецизен до денар, до дени. Буквално со сето она што е закупен простор за реклами преку сите медиуми, национални, локални, регионални, и е платено сето она кое што досега сме успеале да го платиме, освен она кое што значи финансирање од државата 15 денари по глас, ги чекаме тие 105.000 евра за да си ги подмириме и остатокот од 10 до 15% врските према медиумите. Некои медиуми се целосно исплатени согласно договорот, минутажата е јавно достапна до сите, до детали, она како што е договорено, искористено како простор, целосно е регулирано со договор, или е целосно платено, или ќе си го доплатиме во законскиот рок, кој што значи испраќање на парите од државата. Ние имаме 105.000 евра некаде од гласовите кои што ги добивме како коалиција, предводена со СДСМ, ќе си ги доплатиме своите обврски, но апсолутно е се 100% согласно закон. И само што едно прашање, дали ви е пријатно да се ракувате и договарате со Сијаден Зела со оглед на неговите изјави? Знаете како, јас на еден начин изразувам секогаш негодување со изјави кои што без разлика дали се осмислени, дали се така лекомислени, дадени или слично, провоцираат одреден немир кај граѓаните, без разлика од која страна доаѓа. Сум политичар кој што верува дека на Македонија и треба процес кој што ќе доведе кон нормализирање на состојбите и симнување на сите овие грижи кои што ги имаат нашите граѓани, а со тоа секако и да дефинираме иднината на нашата Република Македонија. Можем да апелирам само до сите да внимават со изјавите, заради тоа што и така е тешко економско време во кое што живееме, неизвестност има секое семејство, секој граѓанин, дополнителните провокации не ни требат на никој. Ние сме граѓани на оваа наша земја, можеби припаѓаме сите на различни етнички заедници во оваа наша мултиетничка Македонија, но мораме да водиме токму ние грижа за Република Македонија. Затоа
еве апелирам до сите да внимават со изјавите. Добре дојдени се во овој период изјави кои што ќе конвергираат, кои ќе не носат кон сплотување, обединување и нормализирање пред се на институциите на Република Македонија, за да може Македонија да продолжи да чекори напред. До кога вие очекувате стабилизирање на политичката сцена или тој процес се пролонгира поради страв од ескалација на протестите и евентуално нели? Апсолутно не. Гледате дека процесите ние пополека ги дефинираме. Имаше две неразумни причини од господинот Иванов за недодолување на мандатот и со тоа се измести од шините сите процеси кои што треба да течат во нормален тек. Со целосно право, позади како човек, позади кој што и партија, позади кој што стојат 67 потписи на пратеници. Имам право да очекувам да биде доделен мандат за да направиме обид да формираме влада. Можеби нема да успееме. А господинот Иванов одлучи да тоа право не го дозволи, објаснувајќи преку две причини. Мудроста, присебноста и толеранцијата не стави во позиција да имаме разбирање дури и кога се неразумни ваквите причини кои што ни се дадени. Гледате дека презентиравме програма на новата влада за да докажеме дека нема веќе поидовни основни политички партии, програми на политички партии, платформи, декларации или изјави, туку има ништо повеќе и ништо помалку. Програма на идна влада на Република Македонија, која што во својата преамбула има заштита и унапредувањето на унитарноста на државата, уставниот поредок на Република Македонија и нашите приоритетни цели Европската унија и НАТО. И сето она што го има во тој документ е апсолутно 100% во функција на тоа и во функција на целиот интерес на сите граѓани на Република Македонија. Овие денови се обидуваме преку нашата иницијатива и да закажеме собраниска седница со 67 потписи. Денеска генералниот секретар на СДСМ во името на сите потписници 67 колеги пратеници доставивме иницијатива за продолжување на конститутивната седница која што не беше завршена, за да заврши третата и четвртата точка за избор на председател на собранието. Верувам дека председателот на собранието ќе испрати допис до господинот Иванов, каде што ќе го решиме и ова проблематично со 10 дена рок за да биде доделен мандатот и верувам дека како сериозни, трезвени луѓе кои што некоја водат државата како господинот Иванов, тој е председател на Република Македонија, а и сите ние кои што сме веќе пратеници во собранието, имаме аспирации да ја водиме Македонија, ќе бидеме разумни, ќе се разбереме еден со друг, за да може да ја помогнеме пред се на Македонија и на сите нејзини граѓани. Вие пред известно време дадовте конкретен рок, односно број, како не се лажам, тоа беше 24 март, кажавте дека до тогаш граѓаните на Република Македонија ќе имаат влада. Јас реков дека очекувам. Дали може да веруваме дека до тој датум граѓаните ќе имаат Јас реков дека очекувам заради тоа што знаете дека работите не зависат само од Заев. Веројатно не зависат ни од никој поединец, може зависат од сите нас политичарите заедно. Јас би сакал и на 20, и на 21, и на 22, дури порано тоа да има влада Република Македонија, но секако тоа значи прво закажување на седницата, избор на председател на собранието, допис до господинот Иванов, негова одлука кога ќе го даде мандатот. Јас верувајте како потенцијален мандатор нема да дозволам да се трошат 20 дена за преговори за влада. Ќе гледам максимално можно, ако го добијам мандатот, да ги скратам сите овие рокови, за да заштедиме и на граѓаните и на Република Македонија време, денови, период, за тоа што очекувањата на сите се да има надпревар во државата по пат на дебата, дискусии се за процеси кои што се одвиваат во Република Македонија за добробит на државата и на граѓаните, да има една позитивна дебата, да надпревар на економски проекти, на идеи и слично, како и секоја нормална земја. Ние бараме час поскоро, значи верувам дека мора да се одржи една координација претходно за да се договори составот на комисијата за избори и именувања, која што е трета точка од дневниот ред, за да може навистина гладко да тече седницата која што ќе биде продолжена. Може би тоа да се случи, не знам, денеска, може во понеделник, може во вторник, но верувам дека час поскоро треба да биде закажена седницата. Јас тоа што го знам преку медиумите, преку вас, е дека ако биде покрената иницијатива со минимум 61 потпис, тоа е доволен основ да биде закажена прекинатата седница за избор на председател на собранието. И верувам дека нема да има никаков проблем околу тоа. Не се плашите дека ако вие со ДУИ заедно седнете во владата може да дојде до ескалирање на состојбата, да се остварат сценаријата кои што ги предвидуваат домашните и странските аналитичари? Какви сценарија да се остварат? Што е тоа што
што овде е нелогично, што е тоа што треба на некој да му биде мотив или причина за да се остварат некои непосакувани сценарии за Македонија. Јас верувам дека ќе се оствари единственото сценарио Македонија преку институциите на системот да продолжи понатаму во реформите, во подобрување на економскиот амбиент за живот на сите граѓани, во отварање на плодна дебата која што се повеќе и повеќе ќе не доближува до Европската унија и НАТО, а граѓаните ќе ги гледаме се повеќе и повеќе срекни и доволно мотивирани да останат во Македонија, да го градат својот живот овде во Македонија, да чека деца и внуци овде во Македонија. Тоа е целта, верувам, на сите граѓани подеднакво, без разлика на која политичка припадност припаѓаме, дали сме воопшто политички определени или сме од различни етнички заедници, разни верски припадности наши или слично. Интересот на Македонија е токму тој.